Искористувањето на геотермалниот потенцијал во Кочанскиот регион најлесно и најбрзо може да се реализира со поддршка од државата, односно од ресорното Министерство за здравство, пред се за потребите на пациентите на кои им е необходна соодветна физиотерапевтска грижа и нега. Ова, меѓу другото, било заклучено на работната седба што пред нова година ја имаше градоначалникот Илиев со министерот Венко Филипче, при што била прифатена идејата за вклучување на дел од капацитетите на Обшта болница во практичната реализација на проектот. На предновогодишниот брифинг со новинарите, градоначалникот соопшти дека стручните служби во Обштинската администрација веќе предложили и соодветна локација каде би можеле да се изградат објектите наменети за потребите на физиотерапијата. Локацијата ќе биде кај градскиот базен, таму во близина на градскиот базен, таму каде што имаме државно земјиште, таму каде што се предвидени вакви објекти, значи се одвидени за спорт, објекти за спорт, значи ќе искористиме да бидат направени базените и некоја просторија која ќе биде користена за физикална терапија, а сместувањето на болните ќе биде во болницата, со што болницата ќе добие друг третман, односно ќе биде и центар за рехабилитација во цела држава, што значи дека и услугите што ќе ги нуди болницата ќе бидат интересни и ќе овозможат неизино непречено понатамошно обстојување. Една од обврските на Обштината и на Министерството е да се најде форма и начин за изградба на планираните објекти кај градскиот базен, што освен за здравствени потреби би можеле да се користат и за рекреативни цели. Болницата има сместувачки капацитети, доволно, така да останува само стручните служби да изнајдат најсоодветно решение како и на кој начин ќе бидат изградени овие базени и овие придружни објекти кои се потребни за бањско лекување, а секако дека овие базени ќе бидат користени и за рекреација. Со што очекуваме во делот на туризмот да направиме уште еден потез да привлечеме што е можно поголем број туристи во оваа сфера во делот на бањското лекување. Искористувањето на геотермалниот потенцијал во регионот токму со изградба на објекти за бањско рехабилитациски намени се најавуваше уште пред 5-6 години, а како можност тогаш се споменуваше искористувањето на форма на јавно-приватно партнерство меѓу локалната самоуправа и приватен инвеститор. При тоа се планираше да се склучи договор за период од 30 години, при што неговата процената вредност изнесуваше 1.330.000 денари. Според тогаш изработената физибилити студија, минималниот износ на надоместокот што приватниот партнер требаше да ја го плаќа на општината изнесуваше најмалку 10.000 евра годишно. Сепак, досега договорот не се реализираше, а локалната самоуправа не ги доби очекуваните средства. Дали новиот предлог за вклучување на државата во реализацијата на проектот ќе даде подобар резултат, ќе се знае за краток период.